верувам дека ќе одговориме на многу прашања, многу недумици кои што ги имаме за продувањето кај дечињата и деформитетите, и она главно прашање дали дечињата треба да продуваат боси или со ортопедски патичиња. Даваме одговор на сите прашања со Марина Комненович, таа е специјалист ортопед, наш гостин денеска. Добро утро. Добро утро. Благодарам што поканавте повторно на вашата емисија. Она што сакаме и да го започнеме, главното прашање како недумица, особено кај мајките, кај родителите, еден од најсреќните моменти детето кога ќе проводи, така? И сега кога е вистинското време да проводи? Можеби надпреварувањето меѓу родителите, моето проводе на, не знам, 10 месеци, твоето на 12, па како да го потикнам да проводи? Можеби тука се најголемите грешки кога се форсира проводувањето. Јас сега може некако да го објасниме тоа за сите родители, кога е вистинското време детето да проводи? Значи да, точно е, многу од родителите доаѓаат со прашањата зошто се уште моето дете не е проудено. Значи правилниот одговор на тоа прашање е детето проудува кога ќе биде подготвено. Родителите сакаат концизен одговор, како по книга, значи децата по правило треба, ако е здраво дете кое до тогаш нормално се развивало, да проуди во периодот од 10 до 18 месеци. Но тоа е пишано правило. Непишаното правило е кога детето ќе биде подготвено и кога ќе зацврсне доволно за самото да се исправи и да почне на почетокот прво да прави чекори со помош, односно со движење по предмети. Тоа значи дека родителите кои ќе постават прашање, значи детето на сестра ми почна да оди, но моето не, не важи ништо, бидејќи идентични близнаци не продуваат во исто време. Или јас продев на толку и толку. Да, тоа нема врска, затоа децата не треба да се форсираат. Уште нема ништо потврдено, може да бидат поврзани, но секогаш е кога детето ќе биде самото подготвено, без никакво форсирање. И сега кога сме кај форсирањето, можеби тука е најголемата грешка, добро познатото народно паткање, така, или кога дечињата се држат за рачиња, се исправаат, се некако се инспирираат да ги прават првите чекори, дали некоја играчка ќе им се стави, па ајде земи играчката и така натаму. Дали е тоа правилно? Дали тој начин на форсирање или ставање во дубак, ставање во некој џампер и тие нови модерни популярни се добар чекор во целиот тој процес? За разлика од порано, ставовите се сменија. Порано, значи, многу се користат дубеци, сега сме против. Значи, самото паткање исто до негде го забрануваме. Родителите сакаат да го користат и доаѓаат на преглед и викаат, ама знаете, он се исправа, сака да се движи. Кога детето ќе се исправи, не значи дека е подготвено за движење и правење чекори. Значи, тоа е едно од фазите кои ги имаат бебињата. Значи, прво, лазат, но не мора да значи, се исправа и потоа прави обиди за чекори. Значи, детето додека не застане самото убаво на цело стапало и не биде доволно цврсто да има баланс и да држи рамнотежа, ние не треба ништо да форсираме. Со самото паткање го форсираме и после доаѓа до несакани ефекти од типот на детето оди со изротирано стапало навнатре, накривува, оди на прсти, ја завлекува ногата. Значи, паткањето го забрануваме. Значи, детето треба да се остави да прави самото работи. Значи, ако ние форсираме, го брзаме. Значи, дубаците ги забрануваме и од други причини, но доаѓаме до одговор од родителите, ама ние пораснавме во дубаци. Да. Дубак забрануваме, но джампер, каде што детето може да застане со целосна тежина на стапалото, значи да не стои на прсти, дозволуваме откако детето убаво ќе седне и откога самото ќе се исправи. Значи, пред 6 месеци никако не сме. Многу од родителите веќе на 6 месеци ги форсираат и ги седнуваат, и тоа за тоа има став. Значи, детето ќе седне под агол од 90 степени кога самото ќе биде подготвено. Значи исто така и тоа не треба да се форсира. Заклучуваме дека нема наше време, ново време, туку треба буквално да се следи. Да се следи детето. Да. Е сега најважното прашање чинам дека нема никој што ни го поставува како треба да проводи детето. Дали во ортопедски чевличиња, патичиња кои што сега ајде се и помодерни, не се толку како да речеме ајде се па го спомнавме од наше време, или треба да биде боси без разлика на временските услови. Ајде тоа да го објасниме. Прво, детето која проводува 90% од времето е дома. Да. Значи, треба детето да биде босо. Се додека детето не стапне убаво на цело стапало, не треба да се форсира облакање на обувки. Зошто? Обично родителите облакат обувки кои не се соодветни, не им се сладки или им се допаѓаат.
Значи или сте премногу меки или сте премногу ригидни. Така да. Или се модерни. Да, или се модерни. Детето не може да се движи убаво. Значи детето прво ти се што има дете, приметиле дека детето кога ќе се исправи прво застанува на прстиња. Да. Значи детето прво треба убаво да се спушти, убаво да направи чекори, па се да се носат одреден тип на чевли што се како според ортопедски протоколи, да речем како сега што ги има тие така наречените продувалки. Значи згубот мора да биде стабилен, чевличето да биде точен број, флексибилно за да може да има мобилност на стапалото и да внатре има мала влошка со медијален свод. Е, сега, кога сме ке влошката, исто грешки кои што се случуваат, може би ке ги наведете како број еден грешки кои подоцна создаваат деформитети, модерни чевличиња, но стануваат ортопедски со тоа што купуваме само влошка, па ја ставаат влошката внатре и нели ги користат тие како за продување или кога веќе се направени првите чекори. За продување значи може да се користи било која обувка која е соодветна, значи нема потреба од нешто ексклузивно, значи може да биде и обично флексибилно патиче. Грешката што ја прават родителите, само што ќе почне да прави детето чекори, доаѓаат на ортопед и барат специјални ортопедски чевли по гипсан модел за да превенираат деформитети. Значи тоа е грешно. Има разлика чевличиња соодветни според ортопедски насоки, има разлика специјални ортопедски чевли. Специјалните ортопедски чевли веќе се користат кај одредени деформитети на стапалото. Кај децата од раѓање па до петата година се смета дека имаме физиолошко рамно стапало. Тоа значи дека децата се раѓаат со рамно стапало, имаат од оддола на табаните масно перниче, кое потоа со самото движење исчезнува и почнува да се затегнува тука тој тип на мускулатура која треба да го формира тој медијален надолжен свод. Очекуваме од третата до петата година да почне да се формира. Тоа се формира со самото движење на детето, одење на прсти, скокање и физичка активност. Но многу од родителите кои имаат во фамилија повеќе членови со рамни стапала доаѓаат во тој период и бара да се ординираат значи специјални ортопедски чевли или влошки. Значи до петата година, ако немаме деформитет, кој е посериозен од типот да влошува и задното стопало, значи самата пета да ротира, кај децата нема потреба од ортопедски влошки или чевли. Тек после шестата година од детството. Е, добро, тоа значи дека од после петата година можеме веќе да работиме, односно да ги поправаме деформитетите. Значи, така или кога може да се видат? Од третата до петата година се развива стапалото. Веќе, и тогаш може, тогаш да, се може да приметиме кое стапало може би ќе остане рамно. Според литературата, од 6-та до 10-та година, многу од децата формираат исто така медијален свод. Но во пракса, во глобална, секој после 6-та година, што има рамно стапало, останува. Е, сега, многу е битно дали детето има болки или нема болки, дали е нарушена поголем дел од биомеханиката на стапалото, односно дали и задното стапало веќе почнува да се формира, тогаш се почнува со третман. Кога е спуштен само медијалниот свод и почнува да ротира задното стапало, се започнува со третман ортопедски влошки. Значи тоа е, да речеме, пасивен третман. Значи ја дава формата на стапалото што треба да биде, но не значи дека сводот со тоа ќе се формира. А до која година може да поправаме деформитети? До кога? Кај секој дете е индивидуално. Да, значи стапалото кое веќе после 10-та година ќе остане рамно или со одреден тип на деформитет, ако има значи последици од типот болки во грбот, влошување на деформитетот, болки во стапалата и скочните зглобови, потребно е да се носат ортопедски влошки или чевли во зависност од деформитетот. Е, сега сите оние кои што не гледаат, мајки, првото прашање ќе биде како да ги забележам деформитетите кај детето? За да го донесам на ортопед или не треба да чекам, треба неизвестен временски период да доаѓам на преглед. Родителите си прилика знаат и доаѓаат на навремени ортопедски прегледи, ако кај нас има проблем нели со закажување на мој термин. Обично после проодувањето препораката е сите деца кои убаво ќе проводат сами да дојдат на редовен контролен преглед. Исто така грешка на родителите што не очекуваат одма детето, значи доди како возрастна личност, од кога детето ќе проводи, уште има еден период кога детето го формира одос. Значи оние одма доаѓаат со реакцијата, имаме мала ротација на стапалото навнатре. Така се движи, значи многу го мешат, ја мешат ротацијата на стапалото навнатре со рамното стапало. Значи, и тука веќе они одма реагираат, барат ортопедски влошки или чевли. Значи, тоа исто така одењето и самата биомеханика на долните екстремитети со текот на одењето се поправа, со тоа што даваме насоки за седење.
Некој вика дека е мит, некој вика дека е вистина, се уште не е докажено, значи за седењето на децата во форма на буквата W. Значи тоа е забрането, што така ги значи, ротира. Значи тоа е како? Тоа е аха, да, тоа е соноѓињата да бидат прекрстени навнатре. Не, така ние препорачуваме да седат. Така препорачуваме, аха, да бидат на надвор. Да, да бидат на надвор, да. А ноќињата на надвор, да. Не. Со тоа може да се да така се направи најпрво седнуваат. Да, зашто им е најлесно, зашто децата физиолошки исто така имаат, сега да не објаснувам, биомеханика, значи да. Во пределот на кулкот ротацијата на куската е по таков агул и полесно има да седат, но со текот на одењето тоа се корегира, тоа е физиолошки. Значи ноѓињата седење на внатре, и што и да прават да си играат со да. Ноѓињата им интересно, кога кажам седете како турче, значи за да научат, исто така советите се и во градинка, значи децата таму поминуваат голем дел од времето, сите негователки и учителки што биле во допир, значи со нас, кажено име како треба децата да седат и препорачуваме да се носат нели топлинки, зашто многу од децата одат подолго време на прсти и сега тука има различни ставови исто, дали остај кој ќе се спушти или треба нешто да се интервенира, многу е битен преглед од ортопед да се установи дали тетивата е скратена или само детето си игра. По се ова заклучок може да не чекаме некој симптом туку да дојдеме на време на треба редовен ортопедски преглед после првото продување. Значи од кога детето ќе проводи. Што значи по тоа редовен? Тоа значи еднаш во годината, што значи? Тоа значи дека децата значи доаѓаат на навремени ортопедски прегледи уште нели од самото раѓање. И сега кога ќе заврши последниот ортопедски преглед каде што имаме нели пак преглед на детето и ултрасонографски преглед, значи детето кое е здраво и се е во ред доаѓа на преглед после продување и продувањето е кај секој различно. Добро, кога го споменавте одењето на прсти, дојде на шега првата мисла, многу често родителите се соочуваат со тоа дека дечињата си ги влечат нозете. Да. Си ги влечат и тука можеби тоа вела делот, развојот, но дали вистина само дел од развојот или пак многу може нешто да се забележи? Многу дечињата ги завлекуваат ноѓињата, особено ако се паткани и предвремено се исправени. Тука е грешката. Тука е грешката. Значи тогаш го ротираат стапалото, ја завлекуваат ногата или одат на прсти, бидејќи се исправени и се форсирани додат пред да се зацврсне доволно, односно да зацврсне самата мускулатура. Затоа препораките се родителите ништо да не форсираат. Значи оставаме детето спонтано да прави што треба самото од себе. Значи не форсираме ништо, не форсираме седење. Значи прво треба да почне да се врти на една, на друга страна, па да дава нагони за седење, па да правиме вежби, па се исправа агол 65, па 90 само, па самото открива и почнува да станува и да се исправа. Не може ништо да забрзаме, значи се е процес. Да. И не се споредуваме со другите родители. Ниту еден, значи да, ниту со самите себе во делот на растењето. Има многу пациенти каде што се идентични близнаци, но не се породени истовремено. Доаѓаат со едното дете на преглед, што е породено, другото се уште се движи, значи по предмети, по маса, по кревет, се фаќа и му треба време да се опушти. Значи различно е. Благодарам, Марина. Благодарам за гостувањето. Се надевам дека утринава, токму и навреме некого освестивме и дека навреме подсетивме за значењето на ортопедските прегледи. Благодарам за гостувањето. Благодарам многу.